Со Единетите држави натаму бележат рекордни бројки на новозаразени од коронавирусот. Тие за 24 часа регистрираа дури 63.000 нови случаи. Високи се бројките и на смртноста. Само во последното денонокје 850 американци ја загубија битката со невидливиот непријател. Најголем впечаток остави смртта на 13-годишното момче, која настанала само еден час од пристигнувањето во болницата. Надлежните во земјата не се оптимисти за престојниот период. Мислам дека есента и зимата во 2020-2021 ќе бидат едни од најтешките времења со кои сме се соочиле во американското јавно здравство. Апел до граѓаните испрати градоначалникот на Лос Анджелес. На граница сме да влеземе во црвена зона. Одговорноста е врз сите нас да се осигураме дека тоа нема да се случи. САД е апсолутен лидер на глобално ниво во бројот на заразени, а бројката изнесува речиси 3,5 милиони, а повеќе од 130.000 го загубија животот. Ситуацијата не се подобрува ниту на Балканот. Црна Гора, која пред речиси 2 месеца беше прогласена за првата корона-фри држава во Европа, остана без таа титула по само 2 недели, а денес има најмногу заразени лица по број на жители. Сепак, ваквата ситуација не ги алармираше доволно надлежните, па тие решија да продолжат понатаму без некои ригорозни мерки. Првиот човек на координативното тело за заразни болести порача дека мора да се работи бидејќи со економијата се бранело јавното здравје. Сепак повика да се почитуваат основните мерки за заштита. На светско ниво се очекува зимскиот бран на коронавирусот да биде далеку поразорен од првиот. Но влева наде што чекорите кон приближувањето на вакцината се се погласни, а се води и мртва трка помеѓу производителите. САД информираа дека до крајот на месецот ќе започне фазата на тестирање на нивниот продукт на луѓе. Оксфордската вакцина е исто така во завршна фаза. Врз луѓе започна тестирањето и во Индија, која ќе биде вистинската останува да видиме.